Една од реакциите на нашето спортско окружување, па дури и обштествена, се реакциите кои следуваат по секој интервју на Дарко Панчев. И тие по правило се повеќе слојни. Навивачки, новинарски, клубски, објективни, субјективни. Во нашето друштво секако имаме доволно и фини пристојни, ни треба некој со чиста завршница, со прав карактер, и со вистинска брзина. Дарко Панчев, ви благодарам што ни дадовте можност да разговараме на фудбалски теми. Драго ми е да сум гост на вашата емисија. Секако да ќе разговараме за такива капки теми, не е прва секој сум бил соговорник кој се труди да го каже она што го знае или што го мисли, така да се слагам со вашата најава. Но знаете како е, ние сме влезени у тие професионални води, јас сум веќе 40 години и не можам јас во карактерот ми, не можам да зборам нешто што не е така. Барем онака како што ја мислам од фудбалски аспект. И затоа е може би некојаш има овај разбранување или негодување во моите изјави, но моите изјави секогаш објективни. Сега дали некој ми се допаѓаат или не, тоа е веќе друга работа, но јас не можам да кажам од тој аспект. Е, ние сме подобри од Бразил, за себе мене не се да ми каже Лене Браве боле македонец. Ме разбирате у контекст. Значи, јас се дојаш, кој ќе кажа вредено дека сме не послаби од својот Бразил. И ако случајно излечува добар резултат, тоа е супер за нас. Значи, тоа е мојот стил на развестување и на говор. Меѓутоа, мислам дека има голем број на луѓе кои го разбираат тоа и го прифаќаат мојот секогаш искрен даден одговор. Тоа што луѓето ве прецепираат како легендарната кобра, легендарната деветка, барем мене ми се чини дека е постмортен формулација, легендарното ми оди некој што поминал, што поминувен. А вие мене изгледате така, иако па дури сите поздравуваат, кај сте легенда. Гледате ли тој впечатот? Тоа е обичајано кај вас. Обиди да ти кажам нешто, и јас сум изненаден, еве колку години поминал мојата кариера, веќе 25 години скоро. А 40 години, значи точно да се појавив, во март, во февруар месец 83-та на фудбалската сцена во регионот на Југославија. Значи, замислете, тоа е веќе 40 години како што пушетам во јавността. И ни да вистина добро време се забража во јавността, па можам да кажем бури мери бати, но не да мери други. Не знам, веројатно, па ќе кажам, мојата искреност, отвореност, добродувале во тоа, да многу медиуми се уште ме бараат од регионов, многу често ми бараат и турија од Хрватска, од Србија, од Босна и така на така не, од Црна Гора. Така не се навикам на сето тоа и драго ми е едноставно што беа така. Не дека ми пречи и се пеше трудам кога имам време, нормално да имам време за сите тие разговори. Зашто би подраго да започнеме со разговорот за генерацијата од 90-тите, кога ја започнувавте репрезентативната македонска кариера, се одбележува 30 години од тој напревар во крај и за актуелната македонска репрезентација која се подготвува за многу важен напревар против Украина од квалификациите за Европско првенство. Значи, прво да ми почеток. Значи, и до 90-тите години кога настана Југославија и нормално Македонија и фудбалската федерација се спремаше за тој настан. И мислам дека ние во тој период не одигравме толку важна улога на теренот, како што одигравме надвор од теренот. Та административно. Та административно, затоа што сепак во тој период бевме презенето на популярност во Европа и кај нас. И еве како Јас, како Пилчо Ајдовски, како Тони Саверски, не знам, Канатларовски во Шпанија и така натака. Значи, на некој начин со нашите комуникации, контакти и писма што ги праќавме во УЕФА, секако благодарени и на тогашната администрација во Фудбалската федерација заедно со Игоја Танасовски, кој беше главен секретар, шеф тогашниот председател Зинго Иванов, така да сите на некој начин допринесовме помалку за да многу брзо бидеме примени во Европската куќа на фудбал. И навистина драго ми е што се случи така. Е, след тоа нејата генерација не одигра премногу долго овај временски гледан, одигра само еден квалификацијски циклус. Тоа што поштавме буја бреде во тоа публиката не го знае, се пеннафе ме многу тешка група со три екстра екипи, Данска, Белгија и Шпанија, и што беше нереално да бараме, нели сега. Не ми спора дали ова група на сегашната репрезентација е дали посилна од
таа група со која вие игравте, Европски првак Шпанија исклучително развива што е ни првак, Белгија со Шифо и останатите звезди. Беше изворно јака во Шпанија, секогаш јака. Данска беше изузетно јака, а тој еден европски првак беше. Место им го славиле, нели Бојан Бесто Насолаш, 90 Викторија, така да. Добро тргнавме, добро почнавме. Публиката беше имаше повише очекување на кој што треба. Секако, сето тоа мајат се поремети и на превера со Данска во Скопје. Добивањето според мене на престрогот да деми од црвен картон од страна на холандскиот судувер. Но ме ни интересен тој момент за опишување, значи, он свири фаул за нас на центар, затоа што ме блече 10 метри, мислам дека беше Јенсен, тогашниот играч на Данска. И јас, за да се летргнам од него, ја не ни видов, може ми сум го закачил со рака, не знам, меѓутоа он свири за нас фаул, а ми даде мене црвен картон. Значи, ако веќе не е тоа со намера направено од моја страна, максимално требаше да ми даде жолт. И мислам дека тоа ме се поремети во атмосферата, не казнија многу 4 надпревари. После тоа се смени селекторот, дојде новиот селектор Джорг, кој имаше некоја своја визија заедно со тогашниот председател, дека треба да подмладуваат ревенацијата, иако сметам дека можеше да се искористи нашата генерација Перен, уште еден циклус да пробаме, но тоа е веќе историја. И драго ми е што ние сепак како една генерација возможивме на сите после нас многу побрзо да влезат во тие води и да го представуваат македонскиот фудбал во Европа и во свет. Знаете како велат за таа генерација на Андон Дончевски, кога тој не презеде македонската репрезентација во 90-тите години, тоа беше леко комплицирано е првата рок во сите 30 години од незината историја. Последното е статуци од првата генерација која ја започна репрезентативната бајка и истовремено го доживеа последниот судир со чудовиштето со кој никој никогаш не победил, а тоа е времето. Да. Точно. Сите бевме некако на граница помеѓу 30 и 34 години. Но денеше на степ кој ќе размисли, тоа не е тоа ништо страшно, значи па ќе кажам, можевме, требаше да се дозволи да даде, пази многу добри играчи имаше, значи кога земеш од Станојковиќ, Никола Стојковски, Белогларовски, Јановски, Најдовски, Тони Савовски, јас, Чок, Тони Мицевски, значи стварно бевме една плејада на играчи интернационалци, може ми Савовски ќе не се приклучеше поната како што се приклучиме во понатамошниот период. И може ми тоа успеавме со некој подобар штрек во следните квалификации, не толку јак како што беше првиот, може ми тоа што ја фенда дојде до некој подобар послан, мало, па ќе кажам, такво беше од луката и тоа е тоа. Како го доживувате времето? Те старејме тоа уследно. Како гледате на юноста во светлото на се што денеска се случува? Па не знам, јас ме знаат многу добро тие што се дружат со мене и околината што при мене, јас многу често се трудам да бидам позитивен. Сум шалив джилев, сакам да се шален и на свој начин и на туѓи рачун. Така да, на вистина, гледам да бидам позитивен. Стварно времето поминува, гледам и по моите деца. Ева, вие се дуевте тука кај мене во дворот снимен во куќа, и ти да спомна дека пишува 2000 години изградена. Значи, 20 години поминаа како се имало веќе тука. Значи, страшно брзо, неверојатно. Толку имам мојата голема ќерка. Но, како ја ти кажам, јас во духот со Маја сме стварно младеначки, се дружиме со млади луѓе, гледаме да сме позитивни, пратиме се на што се случува во државата, во музиката, во спортот и така натака. И гледаме секогаш, се трудиме на некој начин да придонесеме, да се створи за нас секогаш добра слика. Ја многу често гледам интервјуи за светските медиуми, секогаш зборам позитивно, морам да признаем понекогаш и подлажнувам само за да навреме на добра перцепција за Македонија, но најтешно тоа е наша држава и мораме да ја фалим. Иако би се одложил дека кога веќе ја споменавте првата генерација и гледа тие фудбалери, би се одложил дека ето Чедо Јановски би можел да биде сентиментално ваш човек за сите времиња. Поранешниот македонски селектор со кога сте во фамилијарни врски. Добро, јас сум кум на неговата, на неговите деца. Ние и да не бевме во една таква врска, ние си имавме комуникација, игравме заедно 5-6 години во Вардар, која што беше една фантастична генерација, на вистина. Не сега нешто дека ќе се фалиме, но сите тие што доаѓа на стадион знаат дека, да кажеме, на педлачкото трио Здравков, Панчев, Рингов, ја мислам дека у тие 3-4 години беше
ubedljivo najjako, najsilnije na pedlačku tribu u Jugoslaviji. Su vas je bilo jedan specifičan tandem, koji što svi se plašuje. Od nas ima fantastična vjezda linija, su Tomi, Pepi i Capan, Kara. Znači, pazi, Vandar Vešena, vistina jedna reprezentacija, ovo je malo i... Ja gledam jedan pobetok, što ne je za procenuvanje. Za tije pet godini standardni, moji standardni u Vardar, u ekipe Dana Vardar, smo igrali doma 85 prvenstveni na prveri, prvenstveni. Od tije 85 samo 5 smo zagubili. Što je nevjerojatno procent. Znači, to je za nevjerojatno najprveren godina da smo gubili doma. Znači, da mislite kako smo bili doma posebno silni i nezvorni iza golemata četvrga. Tako je, na vistina futbola brošo je nešto, u toj period nešto je pohvalno za naša publika. Gledajte, toj sentiment kod našata nacija, kod našata država počne da se pojavlja u naše vreme. Počne publika to da pije Abre Makedonče, kada se spremaš, ovo je Vardar Makedonče, znači to se sve deli se pisni koji se praktikuva na mitinze se pijat. Znači u naše vreme počne da ga pijat publikata. Vezi je narod sobrao na prvoj postavi. Tako da, to je čustveno Makedonestvo deka vredi, da deli ga nima nešto da pokaže, na vistina počne da se pojavlja u toj periodu i mene nije drago što ga bil u ta prekrasna generacija. I moram da kažem o toj prekrasno vreme, mislim da ka i vladinari, da i navijači, da i nije kako ekipa, stvarno uživavme u toj periodu od 5-6 godina. Za današnjite deca v futbolot imene pečatak deka понекогаш се разбирани и исклучоци, доаѓаат со Ролекси, со Луи Витон, кашни, со скапи автомобили. Како вие бевте најдопрени фуслебно во тоа време, кога бевте голема европска звезда? Трансфермаркт ви имаше означено со Диего Марадона и со Жан-Пиер Папи на 12 милиони евра вредност на 90-те години, тогаш во вредот на европскиот сектор футбол. Ја приметив дека они го рачунаат пута 14 прилика. Трансферите наши, и на Марадона, и моје. И фактички, баш излезе сега некада по новините, дека фактички моја трансфер денес ке би било около 180 милиони евра, рачунајки го тој коефициент. Во евро, ако они така пишуваат, окей. Секако моја трансфер беше меѓу трите најголеми во светот, веќе неколку години, од 1997-ма. Заради да достигнеш таа цена, треба да имаш одредена вредност. Значи, за пенјаците не ти ставаат тек така цена. Значи, оните следат со години на нас. И мора да бек раут, некаков за да не ли за да вредиш. Значи, Ферари тоа не вредил една 500 милиони евра, значи вредил една печета, многу пене за да. Оп, како проявил е вредил, достигнал на кулминација. Така да сега да кажем, драго ми е што се најдов во еден таков круг на луѓе. Се уште су мене сени пари во нешто бил во избор на за златна топка меѓу 100 играчи, да ни прво била 100 играчи, па 50 и така имаат некоја они заедно со Денса Ичевич. Систематизација, заедно со тоа бевме на второ место, со Унипа Сребрена топка, што е голем успех и за нашиот футбол како таков. И мене ми е драго што дај Боже да се појавуваат наши играчи кои ќе не лути. Денес кај Велмас, па утре некои други, така натак и така, камо среќа. Но ето, ние им тој пенот, но не стигна в Европ на некој начин. Ја бев во тоа европски клем, заедно со Ван Бастен, со Папен, со Линикер, со Санчес, со Дреа, со, значи, се нив се борев за да бидам најдобар стрелец во Европа. Тоа е реалност, е. Сега веќе тоа многу тешко достигливо, затоа што види, објективно е така затоа што ние играме во една многу силна лига. И дури европските стручњаци ден денеска кажуваат дека таа Југословенска лига била меѓу петте најдобри лиги во Европа дефинитивно. И ја верувам дека е така затоа што многу играчи отидоа после Бризлига во Европа, од Југославија, од таа лига. Денеска лигите се многу послабили, интересот е премал, квалитетот е послаб и веројатно и на самите играчи не е потешко да го достигнат тоа ниво до некаде. И ако некој ќе каже, порано фанатички собиравме албуми со сликички од фудбалери, сега што треба да направиме да собираме фотографии или слики од газди, од агенти, од... Се сменувам добро работите. Значи, види, во наше време, во времето на социализмот, кога игравме превасходно, целта на сите ние што сме работеле во одредот клуб не била не би успехот. А денеска, пошто не вивав во некој капитализам, тоа е деке на запад долго време, на газдите прво име целта финансискиот дел. Па после ја направат, нешто направат. Знаеш, кај нас беше малце другачи, не бе фето кој терете ни со пари. Денеска, она ти што кажи на почетокот, и младите, многу и родителите, сами ги оптелетуваат децата, леле, добро да заработиш, фото, да не мога да заработиш, леле, ве, идеш, ве, ме, брзо, ве,
Иди фудбалер не се станува тек така преку ноќ. Тоа се еден процес. Тоа дете прво ја секој сум за тоа деца да играат у Македонија прво. Првите некои години. Некои години играат сто на пример во Македонска лига. Ако има одреден квалитет и ако е над другите, ќе го покаже тоа. Па многу полесно може да најде ангажман надвор. А сега ни не се децата многу порано, што на 15-16 години, знаеш како да немаат деца на запад таму, како да не тренираат таму. Ови само нас не чекаја да дојдеме. И мислам дека тука прават големи грешки и многу наши такви таленти за жал згаснуваат, се разожаруваат, знаеш како млади урсови влагаат у таа пубертетска фаза, па се залюбуваат. И мислам дека многу таленти наши така пропаднале. Иако според мене многу повеќе да играат без разлика какво е првенството, нека играат они прво тука нека се покажат. Веме како е Илов, па ќе го земам кој пример. Еве Македонија е почна лига. Не оти до мене да играм надвор. И како се мајас буди, шен го земам во турска видео дека е талент. Тоа е правиот пат. Како ви доживувате денешниот модерниот фудбал од времето на вашите играчки денови до она што го гледаме денеска? Ќе им објаснам кратко секција на публиката. Види, модерен фудбал. Јас се уште не можам да најдам. Знаеш што е помодерно? Помодерни се терените, во добри. Стадионите се помодерни. Камерите, 20 камери пренесуваат пренос. Во помодерни се утакмиците. Ја кога сум дај гол, го дадам е дужда само. Сега, да играм сега, ќе го дадам пет агли, ќе бе многу поефикасен, поубав. Во тој дел футболот е многу помодерен. Во футболска смисла, се нема многу измене до футболот. Значи, пак, мора да се трча доста, пак мора да имаш добри индивидуалци за да победиш. Знаеш, гледа се на најголемата промена направена. Во стеснувањето на екипите, значи, порано се играше малце поразвлечено, да кажем, од рамените линии стоја да поблиску до 16-метникот, и имаше многу поголем простор за игра. Сега некако фудбалот се игра, линиите обрамбени се малце погоре на двете екипи, е тука е скратен простор и затоа изгледа дека се игра многу побрзо. Унаш, овите, знаеш, веднаш што не ми се допаѓа во днешниот фудбал. Многу се комбинира на тија дајнија, која дадеш на криво, едва си дошел до крилото и сега он више го разбислува да нападне да продре, за да изцентрира, јер ти кога изцентрираш, ствараш ситуација. А чим ставаш ситуација, значи е опасност. Е сега крилото тоа земе, е за да не изгрижи е вреже назад пак. И у наше време немаше така. У наше време, кога ќе вреже на вас или на Здравков, они вреже да продуват, да изцентрираат, а ние да се да улетаме 67 време дајно да постигнеме гол. Нема се копка во гол. Да, тука не ми се допаѓа многу, ајде Гвардиола е почнал да имитуваат сите, меѓутоа не може да имитуваат, Гвардиола е сепак по мене најдобро тренер у Бербове во 15 години свет, чи донесе одредени промени во футболот. Кога што мора да ви се допаѓа играта по кур, е се тоа па терминаторика што е. Не, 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 терминаторика, но сепак на крајот се труди да заврши со центар шут и со шут. Сепак, тоа е добро. Затоа, ресиме, Германија ме замеруваја, германците се малце, тука, мене би се свигаја што се таквија бев во Германија, оде се многу поедноставно, и сега да завршат акцијата со шут и центар шут. Дадеш гол, дадеш, не дадеш, иде на нас. И они ме се го замеруваја, тука велико веш убавим три години, но добро, тој не вългуваш, ту и ме вронува со плет, оке. Ако имате добри футболи, можете да се прилагодите на се. Да. Во спротивно, тренерот не може да прилагоди играта. Колку се согласувате со таа максима? Вас еднаш ка кажа, јас се слухим со него, дека тренерот, кога ја води екипата, кога екипата се на терен, може да принесе 5-10%. Значи, играчите принесуваат највише. А не нема терен да ти каже како ти да примиш, како да пројдеш, како да шутнеш и така натак. Да, ма Васло Рингов никогаш не бе тренер во после играчката кариера. Ако нема врска, а му кажува тоа кој својото искуство како играч, значи игра, тренерот не може многу да допринесе кога дека трае утакмицата. Може само се некоја промена, евентуално кога прогледу промената, така, некоја кој игра слабо, но тренерот може да допринесе пред тоа, значи, во стварањето на атмосферата, во разговорот со играчите, да види каде играчот најдобро би се снашел, нели се е разговарал со тебе и ти кажам, а во зглед каде тоа највише ти одговара како играч. Во тој контекст да може многу да придонесе. Ама веќе кога искочи екипата на терен, знаеш, се губат играчите, публика вика, судија свири, не можеш ти да го перцепираш тренерот на таков начин, како што можеш да го перцепираш пред утакмицата. Така да мислам дека за време на самата утакви за тренерот вика се исклучува тоа неговото големо влијание. Неговото големо влијание е сигурно пред тоа. Представ напред со Украина, апропо
сега што го споменавте исклучувањето на тренерот од напреворет. Да. 60 минути 2-0 во Скопје против Украина, на крајот го губиме на преворет 3-2. Кој се исклучи од играта според вас во тие моменти? Ми се случи црна дупка. Да, не би добро 60 минутме на полувреме, не во малце поише од полувреме. Јас му беа физијарото, кога според мене најдобро одиграни 60 минути во репрезентација од 94-та година, стварно. Точки да одиграфе. Украина мини најприв во голна шанса. Што се случи после? Дали е перма концентрација? Дали е проблемот во неиграњето на нашите играчи? Мулерски не можеше да се исклучи, затоа што веќе беше исклучен, бидејќи на превар бедете в трибини. Беше суспендиран. Колку Милевски можеше да допринесе во сето тоа што се чуваше во следните 30 минути е голема прашува. И ако вини, ние првиот гол го примаме од корнер. Значи тука е за мене одбраната највише крива, мора да биде внимателен. Заедно со Бојманот, нормално, значи не се тие што си го контролира, тој просто. Е се тоа веќе малце паднавме физички, ни направи неколку добри акции. Во жал го загубив, а тој натпревар не заслужено дефинитивно. Со тоа што не значи дека не можеме да изненадиме се Украина. Види, Украина е многу добра екипа, да не? А не се задолжуваме. Има добри играчи. Не, играме во Прага, не е на нивни терен. Играхме на Европско, на неутрален терен во Букурешт. Е, добро. Релативно местно го забиби, па тој е натпревар. 2-0, промашен пенал за Украина. Силни се, значи, силни се. Не, сепак, за жал, они се сама една специфична ситуација, заради состојби дека ни во државата, верувам дека пази. И настроја не потресуваше која пошто Југославија да се распаде, ако игравте, не ни беше сведно. Сепак живееш у таа земја, знаеш како е. Е сега предпоставам како им е на нив. Така да може би ние судна паметна игра, стрплива игра, па на крајот на грешот и освојување на бота еден добар резултат и тоа сте остава во некаква игра за понатака, може да се излече добар резултат. Зашто не, јас си сигурен во тоа. Кој би може да биде моментот и човекот на одлука били на напреварен во Прага? Ја многу често, во последниве години споменував дека подигнувањето на добрата игра и квалитетот на нашата репрезентација го донесува четири врсни играчи и пред тоа не игра или не беа стандардни. На Пандефи сега не игра? Не, мислам на небе, мислам на везни играчи. Значи, везните играчи у Адеми, Алиоски, Елмас и Парди, кога почнаа да играе поактивно, насише за 50% не се подобри играт. Затоа што е трчал доста, знае да играе во брзо топка, Барди има добар рувер, шут, Елмас кога е во форма е доста добар проблем, знае да пробие, а Деми е еден работник страшен, други е опасен погуб. Значи, Алиоски исто, по лева страна, влага, центрира, се враќа. Значи, тие четворица играчи, мислам дека пред тоа ние како репрезентација стално ни фалеше една компактна врсна линија. Ер мидете, сите знаат што се во фудбало дека врсната линија е душата на екипата. Е, ние таа душа ја добивме со вив и мислам дека заради тоа највише го подигнавме и резултатите и квалитетот и све. Е, сега, понатака, треба да бараме играчи, а Деми полека ке, мели, години, да се години, ке се трга, а ја троица може да уште одреден период таа. Ако, али, треба нашите тренери и од мава репрезентација и Ниски да бараат соодетни замени за да одржиме некаков товар ниво на игра, еве со Италија. Одлично во другата децата. И ако Италија паднат, ја искрено од 2022 се чувев како можеше да репрезентација се досија Европско првенство. Они со еден добар играч со Кијеза, според мене. Со Кијеза, кој беше во фантастична што форма освоја титула. И со Линдата добро одбрана стајна, нормално, тука не баш ова се дискутира. Колку време треба да пелеја за да избегаме од тој впечаток? Дека другите се паднати и заради другите имаме добар резултат. Не, види, без разлика Италија не да е падна, види, Италија е падната резултатски, дефинитивно. Па две светски првенства поред не веде, тоа не им се случи во никој. Ама тој е европски првенство. Па добро, ете, фудбалот за жал или за среќа, дозволува пред некогаш тие што не очекувано, никој не очекува дека ќе освојат, ќе освојат. Фудбалот е таков спорт. Меѓутоа, сепак ти што Италија го дугуваш добро и ваква Италија каква што е, треба да си сепак таа утакмица на тој ден добро спремен, добро го дугуваш и физички, и психички, и мислам дека нашите им парира однишно, така на неја тоа случајно, во секој случај. Го препознаваме духот во оваа репрезентација кога доаѓаме на соби после пораз од Украина со пресврт, после дебакал во Манчестер од Англија,
се соочуваме со европски првак кој што бара одмазда за војниот порез во Порто и одеднаш добиваме 1-1. Благодарение на играта на Македонија. Според мене, да одговориш Италија дома 1-1 после таков дебакал. Во Англија е објективно голем резултат. И јас искрено мислам дека ќе ги држи се уште играчите тој дебакал, кога да психично оптеретери пред нашата публика и дека многу не смееш да изгубат. Но е изненадиле позитивно. Браво. Е, види сега. Во тој период се случува некои работи кои мене не ми се допадја, што не беа добри за соблекувањата. Некои играчи почнаа да се дозволуваат да дојдат до тоа ниво да кажуваат кој треба да биде тренер, кој не биде тренер, што не е добро. Иди, јас сум бил играч. Ја никогаш не сум бил капитен на репетација. Никогаш не сум се дозволил да ми патне на памет да им кажам на виот управа такоре од федерација, а да знаеш кај сте го стани на виот тренер, ја не имам додека имам тука. Тоа е нешто, како да ти кажам, јам сез да размислуваш така. Каде ти е идеи на тие играчи, не разбирам. Ти си играш, ти си викнат, тоа ти е чест да дојаш да играш на репетација. Ти си викна за да, таа репрезентација и тие настапи ти дозволиле. Да не забораваш тоа, да ги продолжуваш своите уговори на вероземјата. Во репрезентацијата и играњето за неја носи тежина. И са тие играчи која треба да го почитуваат, да го ценат, а не да се однесуваат одредени поединци така. Замисли за секој играч, секој месец да кажува, е, мене не ми се свига Златко, дајте друг. Утре мене не ми се свига Дарко, да, не може така тоа, не функционира тоа така. Секој си има своја работа. Не федерацијата си има комисија, си има луѓе стручни, кои размислуваат за тоа, си има тренери кои да размислуваат за екипата. Ти си тука играч, дојден да работиш, да даеш максимум за таа селекција, за својата држава, и ако играш добро, си ти ке речат браво. Ако не играш добро, ке те критикуваат. Прво, наше време сме имали слабију таквици, па имамо критики, па што да правиме се? Све тоа се остане во експерто. Да, сметам лично дека тие резултати што се случија, може би пресвртат се Украина. И ништо чудно у тие 7 парчиња што ги примеме во Лондон и каде беше? Во Манчестер. Во Манчестер. Мислам дека беа меце резултат на пореметената атмосфера. Јер пази сега, кога некој работи се изчистија после таа утакмица, еве ги нема се ефективно тие проблеми до таа мера, еве гледаш некако све е по-мирно. Ние за две утакмици примивме 10 гола. Кога беа тие гунжења и незадоволство. Како го немаше тоа за незадоволство, нема више таков проблем. Така да има тука многу за анализа. Има некој работи, некојаш не се случува случајно, но па ќе кажам, секој треба си да работи својата работа. Јас лично, ако ме прашувате за Боби, имам добро мислење за него, сметам дека е Боби и тоа го кажував. И не го кажував тоа во нечи инат, него стварно го мислам. Сите селектори до сега кај нас играа секогаш малку плашливо. Со поголема одбранбена концентрација во екипата. Боби е, може би, прв селектор што дојде и стварно пробува да излезе, да нападне. Сад некоја што е му носи резултати, некоја што не му носи. Ама има храброст да одигра со три офанзивни, со три везни, да пробува да комбинира и тоа ми се допаѓа. И од таа причина го фалев многу. Во минатото не беше случај кога јавно не го дувавме после поразот, да, типот на Украина, па дори и од помали екипи. Да. Сега не се случува јавноста вогле да реагира на поразот Украина, поразот Англија, која има веројатно најдобар состав во историјата на фудбалот на островот. И се смени перцепцијата за репрезентацијата. Сега постојано бараме нешто плюс, нешто повеќе. А вие знаете, самите резултати, кога ги постигнуваш, секогаш кај публиката апетитите се зголемуваат. И тоа е добро. Не треба ние да ни замериме на публиката што бара повише секогаш. И тоа е добро што бара. Така че ги мотивираме играчите. Да знаат дека играчите не може да доведат се и ја ето дојам за за да се минам за уредните. Така мислам дека и Пикси пред да видим в Сърбска реформация, ако има тој проблем, дори пишува и ракви работи. Ако играчите да работят за нас, се видят за родбуни, ти си уредника. Че все пак, ранена адаптација е некоја посебна чест. И од тој аспект мислам дека публиката е добра што бара повеќе. Само самиот пласман наш нема да го мериме на кантар како е постигнат, али е постигнат и тоа е наш најголем успех, дефинитивно. Постигнат на европско премиство. На европско премиство, најголем успех наш и како таков треба да го гледаме, но самиот тој успех си врси барања по големи кај навијачи. Та, згора на тоа.
се деси и боли да направи, исто така изворен успех. Можем уште поголем фудбалски гледање, не резултатски, фудбалски гледање, да дојде до последна која го бараш фази, не е мала работа. Ти да имаш прво во група фаза со добри екипи, па да ги муваш на Италија, па да дојеш и искрено кажаме барабар да се носиш со Португалија. Значи не бевме ние толку послаби. Добро, проблеми веано, те па заслужено, ама и пружиме одличен отпор. И сам публикато го нагледа тоа, знаеш како е, викаја, умобре, можеме ние, дај уште. Така да, ако нека тераат они само публиката, нека си го бара своето, и тоа беше да го бара, тоа е добро. Нас би ни одговарале, ја нема постојано 90 минути во Наполи, Варди и Јоски, апсолутно. Ја не сакам да ми се нешам на Илиф. Он е веќе пета година, 4-5 години сега да не сгрешам. Дечкото е одречен талент, тој ми ја добар пробоен. Заедно да и гол, да намести така натака, но за да стане голем играч, он треба биде негде да игра стандардно. Тоа е моја мислење, ја може ќе го слушне, нека си размисли. Ти можеш да гледаш у Реал Мадрид 10 години резерва, ама сингла резерва и нема да направиш кариера никак. Фудбалски гледало. Ти ќе кажеш дека си бил 10 години резерва у Реал. Он не успеа за жанови е некој години да стане носително играта на Наполи. Значи, Мери често е резерва, па влегува и така натака. Така да, нека си ги измери убаво работите, може би убаво да оди некаде и да направи на 4 години, ама баш една продигба, 120 на продари, 90 минути и да видиш како им ке се осеке сами од подок. Дефинитивно. Како мислен имате за нападачите, за вашата приказна во репрезентацијата? Да. Бојан Милски се наметнува како природно решение за таа деветка. Добро иде. Бојан е прав голгатер. Тука би бил додал и Торијан, која е добро што отиде во Швейцарија. Сепак, швейцарската лига е за наса посилна од мажарската, дефинитивно, и може само да му допринесе да напредува. Тоа се сега за сега два добри, ајде че го спомнеме тука и Несторовски, кои е да ќе во залез на кариерата и дворвало се, а не можеме да му замеруваме. Човек што е дал, сега нека си ја завршува полека кариера към штемалци, тоа е. Сега треба да се сконцентрираме на овие двете млади деца, кои можеме да играат најмалце 6-7 години во репрезентација, кој за да покажуваат добри квалитети, но за да видат и песни за гол, треба и да има и поишачци, поише центаршутери. Рециме, Мујовски која проведе по леда страна со Италија, изворилен центаршут, мали е добре со отвори, Мујовски одлично со отвори, да втора. И сега тука искусен играч ќе даде со глава. Он не се суспа, мичи го фати, трема, и ја шутна добре на пред гол. Али тука искусен играч, збава гол. Така да ќе гледат и тие моменти, не се роши пезата според мене, мислам дека може тушто да го напредуваат. Бојан посебно, кој и добро гура со Бојанови во Шкотска и мислам дека тука Боби може да биде мирен релативно. Знаете што е интересно, ако правиме паралела од вашата играчка кариера и со денешните фудбалери, тоа што е, например, влијанието на социјалните мрежи или на тежината на зборот на Дарко Панчев може би има сесема пунако влијање, еве го споменавме, или Филмас или Бојан Мијовски. Ако го пофалиме и кога не играе добро, тогаш се крева. Ако ја прочита критиката во лоша конотација, тогаш може да падне. Колку тоа може да има влијање и врз тимот, и врз фудбалерот? Знаеш што, ја мислам дека, пошто се они професионалци, и они ги сваќаат овие објективни мои зборови. Значи не е тоа никаква критика, ние се разговараме за нешто објективно што се вика конкретно Елиф, дечко за да стане светски играч, молим те иди играј стандардно некаде. Значи, тоа е како ти кажам, тоа е една порака фудбалска, не е тоа, а ја апсолутно нема што да го критикувам, дечкото има квалитети апсолутно. Него ја гледам како му е состојбата таму. Или бро е на резерва конкретно шанса. И он сами ја знае дека беше обидено на игра, значи не е тоа критика никаква. Јас само кажувам, како ти кажам, давам едно објаснување како треба да биде реакцијата. Значи, кога иде на втора статија, јас сум дојавле во такви ситуации, он мора секој да се потруди на тега да пробе во шутна. Значи, така да го представни човекот не се да го сврти и да имаме топката да влезе у другу етапот. Јер го имаме по инерција, кога шиле топката, он иде према таа статија. А ти да го вратиш, не може да го обрани. У тој контекст ја кажувам тоа, а мислам дека они се професионалци добри и ќе ме света знае што сакам да кажам тоа на работа. Апсолутно тоа, да. За белешката не беше водосна
Ете, влијанието на друштвените мрежи во однос на целокупното функционирање на фудбалерот како карактер пред се. Влијанието врз перформансите. Така и некојто ему влијае негативно, се слагам. Меѓутоа што ве прави, не живееме во таков период, дури и претерано ова што се прави со социјалните мрежи. Види, мене не ми смета, јас интернетот го сваќам како нешто што ти дозволува побрзо да осознаеш некои работи. А од друга страна ми пречи што некогаш интернетот и тие мрежи дозволуваат на секоја будала, да кажа, да може да напише што сака секаква глупост и никој не ништо, не одговара за тоа. Пишувале за вас во предмирата? Не, немам Facebook, редко одверен социјални мрежи, се трудам да не гледам тоа, на мислина. Јас знам дека секој може да напише било каква лажба. И сега треба да се оптеретувам со тоа. Зашто? Ши го живеам својот живот, пријателите што ми се близки, ме знаат, те што како ши. Са не може, не мора, не мора на секој да му докажувам како сум и што сум. Впрече, вие не можете со сите да бидете пријатели, со сите да живеете. Не се наоѓа, има кој. Така да, тоа е тоа. Гледам да се едноставно дистанцирам од тоа. Иако знам дека социјалните мрежи многу пати знаат да бидат, како да кажам, негативни заради однесот на некои злонамерни идеја кои го прават тоа. Не само према мене, не према било кого. Кој ме бил имел талент со кој сте играле? Не зборуваме за фудбалер кој направил голема кариера. Зборуваме за медијниот талент кој вие бе нас. Не можеме да бидат многу, многу поголеми играчи. Имало такви играчи. Да кажеме во Вардар, може би, можеше да биде светски играч, али заради, сигурно и заради своите некои карактеристики, Слободан Горачинов, кој беше најголем талент во тоа време во Југославија, апсолутно, еве, може да видите и по, нели, по овие новини што искачаме во тоа време, сите рачуна дека ќе биде нешто меѓу Шиковара и Джајич. И добро е дојде во Вардар две години, кој дојде, но не го достигна тој земји што објективно можеше. После, да се набери фантастична кариера, но Васо да беше нас друг карактер, може би можеше да биде и светска звезда таа. Он беше звезда регионална и југословенска апсолутно. Сите го цене Југославија се плашеа него кој играч, фантастичен играч, али зборам дека можеше уште поише ниво напред. Но ете, некогаш и карактерот би и прави да бидеме вакви или онакви. Во Звезда може би тоа беше Владан Лукич, кој беше нападач, многу талентиран, опасен шпиц, и смртам да помеја заради својот карактер не ја достигна таа слава кој што можеше. Така да имало играчи кои на вистина направија солидни кариери, но веројатно не можеле многу било. Бидејќи во последните неколку години ве гледаме на јавно настапи со кои ја коментирате и репрезентацијата, па дори работата на федерацијата, вклучително се разбира и на Владан Левски, Милевиња ќе кажат, ете, Дарко се додворува на оваа гарнитура на Фудбалската федерација заради своји причини. Колку сте близки со федерацијата и на кој начин ја оценивате генерално работата на оваа куќа на фудбал? Значи, Дарко, кој го познава Дарко, знае дека Дарко не ми се додворува на никога, апсолутно. Значи, никога што не било, нити ќе биде. Јас само сум објективен. Мене само сега ти кажам, одма, зашто ја дајав такви коментари. Мене ми пречеше во еден период. Кога? Одредени медиуми. Најдобра репрезентација во историја на Македонска фуга, заради сте кој. Најдобар тренер во историја, најдобра... Океј, добро. Па што е сега со федерацијата со председател? А од друга страна, пишува дека треба да сменат председател. Ја им кажував, чекате во луѓе, зашто се викам така необјективни? Ако заради овој успех ги квалификувате овие три работи како најдобри историја, па треба и председател не квалификувате како најдобра историја. Па он вреди федерацијата, не вреди јас викам. Дали ме сваќаш? Колку сум необјективен? Мене ми смета таа необјективност. И не смееме да бидеме такви, јер ние пишуваме јавно. Не смееме да ги лажеме граѓаните, да ги ствараме лажна слика. Е, тоа ми бречи, затоа некој што така сум реагира. А не дека сум ги фалел заради тоа што ким се додворува. Па јако им се, ја го сакам да ги се додворува. Ореда, колку години е председател од ЕКЕС, седини, дека шпеше така, седини. Господин Седини, он е 5-6 години веќе. Втор мандат веќе, да. Втор мандат. Па ја до сега ќе ме се додворував, ќе ме ставаше нешто у федерација. Па некој што сте изразили желба да бидете дел од некоја фудбалска структура на федерација? Неколку пати во Вардар. Трет пат доживувам од мојата работа исто разочарување, со исти луѓе.
со исти шеми, со исти битанги, со исти работи, више ми е преку глава исто. Не ја живце сега да го губам, да ја губам здравјето и нервозата заради исти глупости. Тоа е бе не све така функционира, ние тоа што сака да работат кој што треба, не им што дозволува. Шо вика им што еднаш кога вика, вика, кај вика се роди во... Чо најбарски треба ставам? Кај вика се растевме тука, вика да не можеш да го работиш оно што го знаеш кој што треба, вика. Едноставно, не ти дозволуваат сите тие игранки околу Острара што се изодуваат. Сум катастрофа ни вида. Та гледа от тоја спрт, сум судникал раце, во секој сум спремен да разговарам, да бавам совет, треба да бидам на некој начин и одреден тип на советник, тоа не ми смета. Е, у Вадар ја бев сега, знаев дека луѓето кога водат в клубот се на одреден глас, но ја заради Вадар так отидов там бе. И да правив ми успех, пес. Се пасира во Лига Европа. Направив ни пару. И што се случи? Катастрофа пласт. Така да, не сум тој тип што ќе иде некаде само за да биде у канцеларија и да му тече работен стаж. Ја кога се нафатам нешто да работам, на првата цел, во мојата разрешување да направиме нешто успех, еко, знаеш, да не зборат ни треше се ги пара. Заради тој успех. Тоа ми е целта. Пошто гледам дека тоа тешко иде и од таа причина некако се откажал од твоја амбиции, али со тенденција да секогаш може да се разговара и да се каже во што се мисли, не е проблем. Иако е претежок збор, кој Дарко ќе каже, дигна фраце од тоа? Не, не дигна фраце конкретно да се ангажирам секој ден. Во таа смисла, а така, јас пратам што се случува, кажувам, разговарам, па и со Боби некоја што кој треба ќе се не неки пиме, ќе фересуляра, не со други луѓе, футболот, значи, мене не ми смета тоа тоа работа. Лека си го кажам своето мислење. А он бе, ке си тера. Лека се губ директор на Вадар, никој што сум, не сум се трудил да се мешам во работата на тренера, да му кажем, е, види, а прорвай тера да игра. Ме, он ке ме праша на кој да ме мислен. Што мислам и како се гледам тоа да сгора. А он на крај све си финал да си прави. Ја тука, тука што бил секој шоректор, никој што се трудил да и најмалку да се мешам во тоа. На крајот од разговорот, сугестија до Миловски е за например, во Прага, со кога би почнал Дарко Панчев? Јас искрено би почнал стрпливо, предпазливо, не дефанзивно. Между ми со малку повеќе везни играчи, кои што ќе можат добро да трчаат, да носат топката да изнесуваат, и со еден добар шпиц, каде што ти е пазлил. Ел мес ми е мене поише офанзивен везен играч, него што ми е нападјач. Он вали да се врати, да така да со тие два играча странични кои може да му помагаат на малиот овој Брелем и на некој друг што мисли дека ќе игра, мислам дека тука треба да бараме нашата шанса и да играме стрпеливо, па ќе кажам, да не се загуби одличен резултат. Све изна, тоа е феноменално, така да тоа е реалност. Во еден дуел кој го има Арсен Венгер и Јурген Клоп, германецот вели само 20 играчи на светот може да не се враќаат, тоа се Меси, Роналдо. Сите други апсолутно мора. Тоа е малце погрешна перцепција и во денешниот фудбал. Еве, ја ти пропишувам дека ни Левандовски не се врача. Јас сум се врачал кога шо играл за Лемер, кога не притисне екипата до 30 метри од гол. Само таа инверзија те врачат. Али да се врачаш конкретно да биеш обрни играч, па тоа ни еден шкиз не го прави. Зборам за прав гол играч. Така да тоа не имаме време. Затоа викам, нема големи промени во фудбал. Фудбал промената е настаната само во одобрувањето на искраната, медицината. Сега може кариерата ти трае подугачко. Ја кој се губава тренинзи, сум ел буре под сабај. Денес ќе се показа човјано. Значи, во тој смисъл, балените имат многу подобри слои. Еме, баш сега гледав пред некој ден една снимка Варда Хајдук 2-0-84 година, во тепа ми Скопје Хајдук, знаеш како фетеренот, цел со песок, муништа. И го е на таков терен, да игрува феноменална такмица. А денески играчите се им смета. Терен им смета, ова им смета, а бе. Ме разбирате? Ти сконцентрија се, бе, одиш добро како што треба. И како е за тебе, така и за противникот. И не треба стално да бараш некои изговори. Така да, сметам дека денешни играчи имат многу големи услови, тоа треба да искористат. Многу се големо платени, што е добро, сам ив, апсолутно. И во тој аспект може да се обезбедат понатака во животот и да не се плашат дека ќе се преврадат, па нема да ми остане ништо. Така да треба само да се пуштат на она што го работат и да уживаат во тоа. Дарко, благодарам за разговорот, за конструктивните забелешки и за сета позитивна енергија што ја носиш за репрезентацијата на Македонија. Не ова
репрезентација на поединец или на група лига или на федерација апсолутно на Македонска репрезентација. Јас сум кажувал доста пати. Јас сум бил репрезентација на Македонија, па викаат како? Па во Југославија, кога бевме младинци, имаше се правеа турнири помеѓу републики и покрајини. И ние го носевме дресот на Македонија, така да не е тоа ништо има и ние што тоа се носеле, па во еден друг термин да кажеме. Така да сите ние ја пратиме и посакуваме добри резултати и се надеваме дека во Украина ќе кингеше добар резултат, им посакуваме многу среќа. Така дискутираме по тоа. Па и заеднички да бодриме во Рија и прошен Италија. Така е, во следната е веќе во Италија. Па, некако со италијаните се погашавме како доста неозгодни. Така да, се е можно. Се е можно. Благодарам. Благодарам до сите. Тоа беше легендарниот Дарко Панчев. Ви благодарам што ме следевте.